Кога пред неколку децении доктор Орниш и доктор Еселстин тврдеа дека запушени крвни садови може да се отпушат преку промени во исхраната и во физичката активност, малку кој им веруваше. Денеска, и двајцата уживаат светска слава. И двајцата имаат илјадници пациенти, кај кои го постигнале токму тој ефект: подобрена циркулација и проток на крв во срцевите садови, и тоа преку промени во начинот на живот. Сега веќе е и официјална препорака. На пример, кај пациенти со покачен крвен притисок, пред да им се дадат лекови, треба да се направат промени во исхраната и во начинот на живот. Но и не само кај нив. Без разлика дали пациентот веќе има прележано срцев удар, без разлика дали има стент или добил препорака за стент, без разлика дали бил опериран или се подготвува за операција на срце, секогаш е паметна инвестиција да инвестирате во своето здравје и да ги искористите придобивките на лајфстайл медицината. А што подразбираме под тоа? Здрава храна и физичка активност. Здравата храна е доминантно растителна исхрана. Што помалку животински, што повеќе растителни производи. Вториот дел од формулата за успех вели: 30 минути пешачење на ден. И тоа е тоа. Нашите тела се способни да се подобрат, макар и под влијание на овие едноставни интервенции. Секако, ниту лековите и операциите го исклучуваат здравото живеење, ниту здравото живеење целосно ги исклучува нив. Потребни се и двете. За конкретните прашања за вашата здравствена состојба, секогаш поразговарајте со својот матичен лекар.